Во обвинителството пристигна десетина минути пред да му почне распитот, замина по цели 3 часа. Поранешниот претседател на Кривичниот суд Владимир Панчевски беше испрашуван во Скопското обвинителство од двајца обвинители. Панчевски е осомничен за две кривични дела, злоупотреба на службена положба и овластување и несовесно работење во службата. Тој даде куса изјава за медиумите и ги одбегна новинарските прашања. Денес бев повикан во врска со системските дефекти кои што го истражувале и го истражуваат АКМИС-от во изминатава година. Посебно би сакал да кажам дека беше во однос, акцент ставен во однос на дефектот кој што е во моментов во Основниот суд Скопје 1 Скопје и тоа што АКМИС системот е закочен на судијата Кацарска. Ви благодарам. За електронското распоредување на судските предмети единствен кој е осомничен е Панчевски, но пред обвинителите на прашање ќе одговори претседателот на Врховниот суд Јово Вангеловски, кој како и преостанатите судии, информатичари и судски административци се повикани во својство на сведоци. Свој исказ во обвинителството во петокот даде и поранешната в.д. претседателка на Врховен, Снежана Бајлазова. Неофицијално доказите на обвинителите покажуваат дека во Кривичниот суд имало пракса предмети да се делат на рака, наместо електронски, на подобни судии, по параф на тогашниот претседател на судот. Распитите во обвинителството следат откако Министерството за правда војо го испрати извештајот за АКМИС системите со констатираните забелешки во Кривичниот, Апелацискиот и во Врховниот суд. Работната група во Скопска единица констатирала дека 860 предмети не биле доделени на судија.